Дипломатски притисок или редовна посета, Јоханес Хан и Филип Рикер во само два дена неделава ќе имаат средби со државниот и политички врв на земјава, со кој сигурна тема за разговор ќе биде новиот закон за специјалното јавно обвинителство, кој утре влегува во собраниска процедура, но и скандалот кој го тресе СЈ со инволвираноста на специјалната јавно обвинителка во случајот Рекет. На дневен ред на средбите на двајцата високи дипломати на Европската унија и на САД, со сигурност ќе се најде избегнувањето на можноста од нова политичка криза, во која како увертира може да се толку во одбивањето на ВМРО-ДПМН да учествува на лидерската средба, освен ако таа не е за предвремени избори. Еврокомесарот Хан, кој во земјава доаѓа в четврток, ке го гаси пожарот околу СЈ, оче обстојување и продолжување на неговата работа беше едно од условите за добивање на датум за земја во оваа година. На 2,5 месеци до одлуката на Европскиот совет за датумот, Хан рече си е известно дека ке бара од сите инволвирани да него попречуваат процесот со кој ке се реши статусот на специјалното обвинителство. Случајот Рекет само уште повеќе го засили притисокот да се реши неговиот статус и да се спаси угледот на институцијата, но и покренатите случаи за висока корупција, кои исто така се дел од условите на Унијата за добивање датум. Посетата на помошник државниот секретар на САД за Европа и Евразија Филип Рикер, иако планирана во рамки на заедничката посета на Грција и на земјава од 21 до 27 јули, на која според најавата од Стејт департментот ќе се разговара за билатералните прашања и патот на земјава кон НАТО и кон Европската унија, известно е дека неодминлива тема ќе биде и СЈ, но и улогата на сите политички чинители во процесите кои водат кон НАТО и Унијата. Рикер во Скопје ќе разговара со председателот Пендаровски, премиерот Заев, шефот на дипломатијата Димитров, како и со парламентарци, опозицијата, представници на локалните власти. Рикер денеска во Атина разговараше со шефот на грчката дипломатија Никос Дендиас, а попладнево ќе има средба и со поранешниот грчки премиер Алексис Ципрас.